Благодарам, почитувана претседателке. Почитувани колеги, знаете дека го поднесовме законот за измени и дополнување на законот за тутунски производи, тутун и тутунски производи. Инаку се работи за закон кој што го поднесовме по барање пред се на земјоделците, значи го ограничуваме, односно забрануваме увоз на ситнолисен тутун во периодот од 16 ноември до 28 февруари, во периодот, значи, додека трае откупот на ситнолисен тутун во Република Македонија. Втората измена кон овој закон е бидејќи воведуваме, ги поедноставуваме условите околу кои што треба да ги задоволуваат откупувачите на тутун при чување и складиштење на тутунот, тоа е по барање на откупувачите на тутун. И трета работа, воведуваме еден новитет, односно целиот увезен тутун, без разлика за каков се работи, да биде дел од системот, мора да се регистрира, за да точно знаеме каков тутун се увезува и на кој начин се користи тој тутун во државата. Законот го поднесовме, имаше една техничка грешка и затоа поднесовме дополнително амандман кој што помина на матичното работно тело и се надевам дека и на законодавно-правната комисија истиот ќе го усвоиме за да го комплетираме овој законски текст. Ви благодарам.